Гледате Еден на Еден. Овозможено от Lenovo. Дистрибутери и овластен сервис и нет. Фафа, ма знаем како функционира, фафа, не функционира. Сега лошо, фафа, па функционира веќе 30 години лошо. Ние още 30 години се радуваме дека сега стави нове трева на... Стадион. На стадионот. Што збориме луѓе, ние немаме никаква инфраструктура. Немаме телевизиски права, немаме наставно ништо. Само овие што кога ги дојат од ФФМ, мислат само како да нешто да заработат и ајде, јас ки сум 4, 8, 7, 7, 6 години, не мислат да направат, да остават инфраструктура, да направат нешто, да го подигнат футболот на многу по-високо ниво. После 30 години ние се пласиравме преку Лига на нации на Европско првенство, што сега треба да чекаме уже 50 години, пак да се пласираме. Ама и знаеш, тој начин на заработување го има и сегда по светот, се изнагледавме документарци за УЕФА и за ФИФА и така натаму, знаеме дека не е ништо чудно во фудбалските федерации тоа да се прави, ама бар да се остава некоја инфраструктура, што викаш ти, значи бар да се работи. Не е можно ние 30 години да не направиме еден стадион. Да немаме рефлектори, да зимата да играме во кал, а во лето да играме на 50 степени. Тоа не е нормално веќе нигде во светот. Гледај, например, на Косово има услови многу по-големи од нашите услови. Навраќајќи се наназад, како до тоа дно, да го кажеме, како сме стигнати? Погрешни луѓе на погрешни места? Мислам дека погрешни луѓе... Само тоа да речеме? Би било тоа доволно да не е така? Па не знам, мислам дека овде и државата има многу голем удел, бидејќи ние 30 години репрезентација, да нема ни еден спонзор внатре во репрезентација, да не се изгради нешто да се направи, тоа нашите председатели во федерација се задоволни со буџетот од УЕФА. Не работат нешто да... Па ние отидовме на Европско првенство, ни никаков, едноставно никаков маркетинг. Ја гледам сега дојде луѓето кај нас у американците, кај нас повеќе има наплатен список маркетинг од колку играчи. Викаме, луѓе, тако Македонија не функционира, како ќе идеме? Нема едноставно, ние идеме на Европско првенство, немаме дресови, жале, ние игравме на Европско првенство со дресови пред 15 години. Тоа е, да не кажем, жално, срамно е. А играш Европско првенство? А играш Европско првенство. Сите репрезентации од Европско првенство заработуват нешто после да направат, да инвестират во млади категории, ние... Во личен джеп, тоа е. Кога не е тој менталитетот, тешко да... Така. Тешко да...